Градоначалникот Лјупчо Папазов беше дел од македонската делегација која деновиве во Истанбул, Турција, учествуваше на конференцијата на тема меѓурегионалната размена за управување на повеќе нивоа во енергетиката и климатското планирање. Настанот беше организиран во рамките на 18-то генерално собрание на НАЛАС со финансиска подршка од ГИС. Настанот произлегува од целите на стратешкиот план на НАЛАС 2023-2027, меѓу кои и таа да ги подржи општините од Југоисточна Европа да прераснат во одржливи, паметни, инклузивни и еластични места за живот. За да се постигне ова, особено важно е енергетското и климатското планирање на локално ниво. Во рамките на настанот беше одржан и форумот на тема «Унапредување на човечките капацитети во секторот за вода и санитација за позелена Југоисточна Европа», организиран од ГИС во рамки на отворениот регионален фонд за Југоисточна Европа, модернизација на општински услуги во соработка со НАЛАС.